секој професионалец во областа на медиумите, во новинарството, треба да поседува е непристрасност, коректност, чесност, способност да ги менаџира различните карактери кои што постојат во секоја редакција. Добро, чесен, брз и иновативен. Прво, професионалниот однос кон професијата. Второ, голема начитаност и широка култура. И трето, една човечка димензија на голема етичност. И ова, и четврто, може некогаш и да биде прво, сепак тој мора да биде добар новинар. Би требало да ги има истите квалитети како и еден добар новинар. Дури би рекол и многу повеќе. Би требало да има одлична комуникација не само со новинарите, туку и со секоја келија во процесот на производство на информациите. Да не подлегнува на притисоците надвор од редакцијата, односно политичари, доколку има, исто така да придонесува кон кохезија во редакцијата и со луѓето со кои што соработува. Пријател со своите колеги, треба да биде родител, затоа што уредниците, нели, се секогаш поискусните колеги наши. И секако совршен ќе го направи онај ако знае да биде пред се добар новинар, а потоа да биде добар. Тоа е да биде на страната на граѓаните, а не на другите челници или моćници, подобро кажано, без разлика од која власт. Па треба да е убав, да е паметен и да е чесен. И на некој начин да создаде вистински амбиент за комуникација меѓу колегите во редакцијата. Со својот авторитет да се изборат за поголема самостојност на уредувачката политика. Би рекол дека треба да има пред се интегритет, а кредибилитетот сам по себе ќе си дојде.